Počitovani gledači, dobro večer. Zašto pojavlja se to ovo odovde? Zato što danas sam podgotven da zboruvam za istorijata. Ovi čizmi što ih gledate, što se na mene, koji uporno se koje prolet sakam da ih frglam, duri i ova prolet s obidov, evo ga. Ne uspijem da ih frglam od dalečnata 1994. Čizmite se kupeni vo Dallas, vo Texas, кога за време на светско првенство во фудбал бев тамо, следејќи го еден од историските надпревари, Холандија-Бразил 2-3. За Холандија головите ги дадоа Беркамп и Винтер, за Бразил ги дадоа Роналдо, Бебето и Бранко. Не, Бранко Црвенковски, друг Бранко тамо, ама тие ги дадоа тројцата и заврши 2-3. Тогаш ги купив овие чизми од продавница во која ме уверуваа дека доколку во таа продавница купиш чизми, значи ако си ковбоец, купиш чизми и седло, ти ќе си умреш во чизмите, а конјот ќе си умре со тоа седло. Толку многу трае, за сега, еве трајат од 94-та наваму. Зошто е важна историјата? Историјата е важна затоа што ги побива или ги подкрепува работите со кои се однесуваме. Значи, да, ако ми излажале во таа продавница, во 94-та, значи пред 18 години, а се не би ги имало овие чизми, а не ми излажале оти секој зима ги носам по сол, по снег, по дошт, по едно, по друго, и уште си траат, нема ништо да може се видат. Што се однесува до мојот занает, новинарскиот, телевизискиот, нас пак низ историјата не подкрепува тоа што сме окажале. Историјата не брише, односно ни се исмева, ако е тоа што е кажано неточно, или не потврдува, ако тоа што е кажано е точно. Целата оваа најава е заради мојата вечерашна гостинка, која подолго време ја очекуваат сите гледачи на Миленко Недолковски шоу, и која подолго време ја се подготвуваме да дојде во прав термин, за да можеме вистински да изанализираме покрупна ситуација. Терминот на овој Миленко Недолковски шоу, заради тоа и заради атрактивността на гостинката, ќе биде многу поголем. Ја најавувам гостинката преку еден мал клип, едно мало подсетување на незините тврдења. СДС дефинитивно покажува знаци на партија која уопште не признава плурализам. И кога не владеат, прават пучави. Фрчковски излезе со теза дека македонците треба да имаат една, така да речам, уникатна позиција у светот, двоен идентитет. Или ќе ги оствари своите стратешки цели како безимен, или нема да ги оствари. Баросо, за да го биде реизбран, треба да иде да бацува руки. Така наречени експерти имаат задача да подготват терен, да изперат мозок да го и да го народ. Изманипулираат народ. Тоа ниједна империја не може да го спречи. А тоа е народ кој ќе реши дека му пука филм, и стварно му пука филм. Мене ми пукна филм. И ја поканив Мирка Велиновска. Добро вечер. Добро вечер. Меѓу мене и Мирка вечер има ограда, бидејќи јас се оградувам од незините ставове за таа од мојот. Добро вечер уште еднаш. Меѓутоа, ќе имаат гледачите можност вечер да ги чуат сите твои ставови. Јас сепак се потрудив од серија од емисија од 2006, односно од 2007 наваму, како гостуваш кај мене некојаш еднаш, некојаш два пати во сезона, да извадам делови од оно што си окажала, а што ден денеска е актуелно, или што после твоето кажување се остварило. Да одиме со 2007. Он не е вешт у овакви византиски игри. Се уште ли е честен во својата намера, во својата желба да направи нешто? Така, мислам, мене се уште ми се чини дека Груевски е честит човек. Прво, он е еден од редките политичари кои, нели и тоа има добри психолози, ќе ви кажат. Тој гледа во очи. Ако го зборува, тоа е точно. Тој гледа во очи. Значи, Русија си го зазема своето место. Со Соединетите Американски држави, мислам дека во два наврати средбата Буш и Путин ги договорија главните
точки во идните 5 до 10 години во нивните односи. На страна она што е наш јавен впечаток или нивните препокувања, во секој случај Русија и Америка се договорија кои ќе бидат главните во наредниот период. Во таа двојка ја вклучија и Индија, што значи дека веќе се насочуваат во периодот да подготвено да пречекаат, да го пречекаат влезот на Кина во глобалната политика. Тоа беше 2007, значи да, 5 години претходно. Дека Кина, Индија влага дека Кина ја пречекува да влезе во глобалната политика, на што сме сведоци во последниве 2-3 години. Ај 2008 да видиме се. Или да рече дека народот е раја, па не ги разбира, дека е глупав, па се поведува, по не знам, не знае за кого гласа. И ова Трифун што го кажа, дека уствари за неговата неспособност да ги изменаджира состојбите во градот и да го исполни ветувањето, тој така ветуваше пред 4 години, дека градот ќе го направи Европска метропола. Не е дека он не знае, во Скопје бил роден, няколко што знам, или живеел. Не може он да не знаел какви се законите во Македонија, каков е статусот на градот во однос на државата. Колкав е буџетот, так? Невозможно е да не знаел. Врз основа на што ветувал дека ќе го направи градот метропола и врз основа на што на крај на својот мандат тврди дека скопјаните треба дека да се сменат, со граѓаните за он да се покаже колку квалитетен градоначалник. Баш неодамна со овој другар ми Мартин Панчевски разговараме, кој, значи, ние не спаѓаме у идеолошки симпатизери на десницата. Напротив, и генерацијски, и како сакаш, спаѓаме. Ево, така сме ориентирани. Значи, нашата икона беше Че Гевара. Ние имавме и ја фативме нешто 68-ма, 72-ра. Значи, ние сме си идејно определени. Меѓутоа, кога нас ни смета, зато што нас не срами, разбирате? Значи, Мартин вака ми рече. Човече, они се убедени дека нема да умра, но во тој нов систем, кој ви вика дека мора да постои НАТО или не знам, или само НАТО, ние не знаеме кој ќе биде дефинитивно. Настана што е тоа многу скуп апарат. Ама сега видете, НАТО постои, ја не знам во некоја варијанта, ве се само хипотетички. Може Шангајската група како контратежа ќе се јави. Може не знам Азија ќе направи уште некој или помеѓу континенти поврзува, значи или нема воопшто да има потреба од тоа, или НАТО ќе стане така да речам полиција на Обединети нации во нова некоја форма, мултилатерална организација. Појма, значи ние сега сме во првата фаза, односно во предворје кога се обидуваат луѓето, прво да излезат од шок, второ додека излагаат од шок, додека взимаат воздух, да дефинираат теоретска подлога, нешто. Морате вие на нешто да градите нешто. 89-та година, кога на пола од нашите врвни професори со членски книжки, не им беше јасно што е плурализам политички. Ако повторно сака некој да ни каже дека ништо друго не вреди, освен опцијата на која едните припаѓали. Значи, ние, дајте веќе да расчистиме. Која вредност, која демократија, кои критериуми, кои стандарди сакаат да ги спроведат, бидејќи не отекоа, зборувајки ни дека сакаат во Европа да идат. Ја колку што знам, значи, шизофренијата на овие луѓе е веќе неподноснива за нас. Јас се срамам од нив. Значи, од една страна, нема критика која не да завршуваат со Лукашенко од, не знам, од Белорусија. Нема навреда која не е упатена, а да не заврши со сталинизам, со Чавес, со не знам што. А од друга страна, вако отворено, значи, истакнат перјаница на таа опција, излегува и бесрамно вика, освен нас, немате опција. Се залагаат за пазар, не признаваат пазар. Сакаат плурализам,
Ама по услов да биде еден избор. Само еден да влада. Да нема, значи, гледайте нивната символика, изразните средства во јазикот. Еден е избор, нема друга опција. Не одговараме на прашање. Зошто? Нема, вие фактички све ви кажува дека они се застанати у тоа тоталитарно време и они само фингираат, они не разбираат што е тоа, да речеме, лева ориентација политичка, идеолошка. Прогресивна и така. Ја можам да ги замислам во Брисел. Значи, тие што имаат малку памет, тие што имаат повеќе памет и тие што немаат ич памет. Тоа се такви, нели, бирократи по од кариера. Тие не знаат што се случува, тие знаат дека нешто драматично се случува. Но немаат појма што ќе биде утре. Нема, гледате, вие све замрзло. Какви? Од Ирак излегуваат, ги оставаат ништо, у... Ништо, Грузија ја остаја на ветрометина, Украина... Ништо, готово, све е завршена приказнава, додека не се... Гледате вие, Петар Велики Крстосувач им се рашетува во Карибско море. Мислите дека ни вест има, ни некој се обзрнува, ни у оно, како се вика, доле... У кровот не е. Ништо нема. Е, сега замисли си, 61-62 кризата кога уплодија тргна руски броди и гледај ова. Да, сега им е на друго место памет. Ама човече, нема, со што, кој ќе се занимава? Не ги гледате како се понашат. Америка да шепоти пред европски партнери. Овие викат, ние поединечен бизнис ке развијаме со Азија. Овие вика, имајте на ум дека све што правите билатерално треба преку Советот на НАТО. Тоа беше 2008, значи Шангајска група, никој не ја споменуваше сем во мојата емисија, Шангајска група 2008, веднаш да цементираме тоа како сознание. Прво, второ, дека ќе се создаде некоја група која е меѓуконтинентална, значи ако збориме Бразил, Јужна Африка, Кина, Индија, Русија, значи БРИКС, овде е предвиден пред да се појави во јавността БРИКС, па дека НАТО ќе биде полицаец, што и е во Афганистан и што и е во ова така наречена арапска пролет. 2008. Ајде ми е 2009. Сите непријатности што оваа генерација ги преживува, сврзано со нејзиниот идентитет, постоење, име, негирање и така натаму, е последица на една континуирана политика, државни политики на европски земји, на моќни земји кон балканските прашања, конкретно кон Македонија. Значи, кога говориме за ова што ние денеска го преживуваме, секое навраќање на назад, значи, докади сакате, до Берлинскиот конгрес, ќе видите дека е уствари континуитет на одредени државни политики, без оглед колку се драматично се имаат во меѓувреме променето обштествените уредувања, колку е напреднато човештвото, не знам. Значи, под не знам кој пат ќе го цитирам, во интервјуто дадено 96-та година, тогашниот екс-министер за надворешни работи на Обединетото кралство, господинот Даглас Херт, кој ми рече. Значи, неговите зборови ги пренесувам. Ако вие мислите, значи, ние во Македонија, дека така лесно Велика Британија, Франција, Германија, Русија ќе се откаже од своите државни политики во минатото, вие многу сте наивни. Попрво, ќе ве изложиме на стравотен притисок за вие да одстапите. Бидејќи, која држава сака во незината историја да и се запише дека направила грешка, да речеме стравотна, кога ја поделила географската, етничката територија Македонија во Балканските војни? Најстрашно е што темата за идентитетот, како што кажав, тука почна. Еве, 95-та, 96-та... Сами си ја вадето. Па си дојде, нели, Лани, Црвенковски, нели, монолози, диалози со истомисленици си напреј, да ми кажуваат, требало да си го дефинирам идентитетот. Дефиниран ми е. Не ми го пипај.
Не може. Ти можеш својот, ако сакаш да го менеш. Не можеш сами да метнуваш. Тоа право го нема никој во светот. Затоа инсистира притисокот овде кај ја видоа слабост. Не е случајно поделено овде кај обштеството. Поделено е за да може да се изведе повест. Инаку, нив ги буни, еве Груевски да речем има висок рейтинг, ама може утре да го нема. Нив ги буни тврдоглавоста со која македонскиот народ, значи некој 3% само, би да го менја името. Овој народ, неписмен, ваков, таков, измачен, раја бил, не знам шо бил, не сака да влага по цена, значи во евроинтеграција, по цена ако не постои. Што е многу логична позиција на еден народ и на еден човек. Јас и ти ги видовме тие новини, односно урушување на тој стар свет. Па тоа беше пред повеќе од година и да. А меѓутоа сакам да кажам. Поголемиот дел, да, ако не и сите од нашите колеги одека, не го видоа тоа. Не, дури и се смеја дека ние идеализираме и не знам што. А од друга страна гледате една несрекна фигура како, не, овие, од овие шо парадира како Нано Ружин, кои се само нарекуваат интелектуалци и не знам што. Вели, една од задачите на интелектуалецот е да види подалеку од други. Значи, односот негде. Па не е само тој. Значи катастрофа е да вие да не видите дека се подготвува поинаков свет со поинакви правила на игра, бидејќи кога едниот столб идеолошки падна, ова Америка остана сама, градба светска на една, на еден столб не може да се држи долго време и таа се уруши и сега се гради нов свет. Жал ми е што и Брисел, пошто и таму има исти такви, јас би рекла, политички морони, сили на статус квото или сили кои по инерција уште се обидуваат да го спасат старото кое веќе потонало, истото се случи и овде. Во тој контекст, за Македонија е жива среќа, искрено да ви кажам, значи отворено, ако не сум експерт, жива среќа е што и се случи на светот, што му се случи економска криза. Во сосема нов контекст имате поише простор за дишење, за движење, за манастирање. Ние пред година и пол, ја се ти дискутиравме во истата моја емисија, дека побрзо ќе стигне светската економска криза, ќе побрзо ќе ги промени работите, отколку што ќе дојде до нас финалниот притисок за име или за идентитет. И така, личи се е нешто чекор напред. И сега, побрзо ќе стигне светската криза, отколку што ќе стигне притисокот. Кажано, евидентирано 2009-та, сега сме 2012-та, а и уште 2010-та, па да не речете, ве само од 2011-та се цитирате близко. Било е 2010-та, ќе завршам со 2010-та. Мојата теза и во 2001-та беше дека рамковниот договор беше точно за тоа направен, не рамковниот договор, туку уставните промени и изменетата преамбула, каде што беше ставена, нели, каде што малцинствата беа издигнати на ниво на заедници, а македонскиот народ поистоветен, спуштен на ниво на етничка заедница. Значи, од тука се ослабна преговарачката позиција во спорот за името со Грција и на тоа укажував многу пати, таа е една од најголемите штети што се направи, не толку политичкиот договор за промена на внатре како ќе функционира системот, отколку што преку албанскиот ентитет се вгради, така да речам, нагазна мина во Македонија. И еве, се покажува. Не можете ни символ химна, ни символ, како се вика, грб, ни, еве, ни употреба на придавка, која тие ја смета за асимилаторско, односно не ги одразува нивните посебности. Во македонско, значи, они не се ноѓаат. Дека од внатре? Значи, тоа е едно, дека од внатре ке се притиска преку закана од дестабилизација, ке се притиска Македонија да попушти. Меѓутоа, јас мислам дека до крајот на годинава актуелното државно раководство ќе постави на меѓународен план прашање дали воопшто се уште важи времената спогодба која ја прифатија
ја изработи Америка, а значи како гарант доаѓа Америка, ја прифати Советот за безбедност при Обединените нации. Опцијата е ова. Или ќе се тргнат и двете партии од оваа навика да продуцираат, да речеме, непромени, кога ќе видат дека народов влегол у тешка апатија, значи под 20% да излага на избори, што се случува у европските држави сега, па ќе се тргнат и ќе сватат дека мора да направат внатре во себе промени и да понудат нови решенија, или тоа ќе се случи, или Груевски и овие избори ќе мора да се ги трка сам, бидејќи од вака опозицијата, како што троши време, фокусирајќи се да му го урне рейтингот на противникот, а не да го крене собствениот. Добро. Како ги гледаш следниот, значи до следниот избори 2012-та? Како гледаш? Вака, значи изборите, ако не направи, ако не продолжи овој тренд кај владеачката партија, изборите ќе ги добие. Додуше и ако продолжи со овој тренд ќе ги добие, меѓутоа нема да биде тоа таа победа од 2008. Албанците и понатаму ќе се радикализираат, пошто истата матрица владе и кај нив, не се трка да бидат различни, да речеме, од победникот партизанот во нивниот блок Али Ахмети, тие се надпреваруваат кој ќе го надмине во радикализам. Ете, пред две години, тепихот на баба Зумбула, кај мене што беше овдека, се е друга, каже оно се, и дека радикализмот ќе биде однатре за да дестабилизира, и дека Груевски ќе тепа не со истиот резултат како 2008, и каде губат албанските партии во суштина, све е кажано, ретроспектива на емисии од 2006-2007 до 2010. Сега, Мирка, ја мислам, нема потреба емисија да имам. Нема потреба емисија да имам. Све е кажано, се пали исто, ќе озбори. Воред, гостин уште еднаш вечера кај мене, Мирка Велиновска, мојата драга колешка, новинарка и колумнистка на Нова Македонија. И посакувам уште еднаш добро вечер. За вас, членови на Советот за радиодифузија, оваа емисија е, меѓу другото, меѓу за другите, посветена и на еден од вашите членови, албанец, кој видел говор на омраза во мојата мината емисија и предпоставил дека ќе има говор на омраза во оваа емисија. Јас, колку што видов говор на омраза, имаше во вчерашната емисија на Александар Чомовски, таму нека барат говорот на омраза и гостите што ги имаат, кај мене немаше говор на омраза. А за Мирка информација дека тој член на Советот за радиодифузија говорот на омраза го видел во делот каде што сум читал делови од твојата колумна минатиот петок во Нова Македонија. Но за тоа ли се оградувал? И затоа јас се оградувам од тебе сега, опнавме овде ограда. Не, и се оградуваш ли од мене? Се оградувам, ali поефектно ќе беше ако имаше и струја тука пуштено, за да не сгрешиме нешто, да не... Да не случајно се одградиме. Да, да. Да лутнеме. Значи, ќе појдам... Значи, идеолошка комисија не следи. Да, да, има. Како... Само сега се вика мониторинг. Сега се вика мониторинг, да се викаш идеолошка ова во стариот систем. Све е исто. Ново... Тој не може да има емисија, тој може да има емисија, тој... И да нема нешто говор на омраз, или не е идеолошко, политички... Све ќе ни задаваат. И кои зборови следниот пат... Како се викаше тоа, идеолошко, политички, подобен? Не, имаше морално, политички и идеолошки, идеолошка комисија. Имаме различни... Е, сега за да го продолжам јас говорот на омраза. Еве, може ли да покаже камерата? Ал Джазира. Ајде. Ал Джазира. Малку погоре, погоре, погоре. Интервју на господин Љубомир Фрчковски. Две работи, како вовет и ќе ја замолам Мирка да ги скоментира. На прашањето на новинар кој се вика Един Крехич, вели вака, магистр Петар Алсовски, тоа е веројатно помладиот, тоа не поставиот не е магистр, магистр Петар Алсовски рекао ми е како се код македонаца мијења свиест и да би нив близу 60% прихватило промену име на држава ради пута у ЕУ и у НАТО. Тоа тврждал магистров Петар Арсовски. Добро, дечкото работи сега за АЛСАД. И е службен
представник на, како се вика, нивната пропагандна, на пропагандата во Бихачка. Е службен представник. Да, представник и работи нормално и за Алсат. Така да, значи, и луѓето може да се опрочитат. Ова тоа е постилен микебен на Фейсбук и секаде и ово. Меѓутоа, еве уште два става на Любомир Фрчковски. Демек смени во озбил. Си извинам, мама, значи ова предходно треба да си го толкуваш како став на платен пропагандист. На СДСМ. Не. Не е важно. На некого. Платен пропагандист, мој така ќе си го рекламираш. Аха. Така ќе го представуваш, за да не биде експерт. Затоа што статус експерт подразбира независен, интелектуален и стручен став. Ова, прво не знаеме кој е правил таа анкета, каде е направена, на кој пример. Не, каде го главата и дома, значи, мајка му се... Не, не, ова не е експертиза. Ова е платена пропаганда. Значи, платена политичка програма. Затоа ние се залагаме веќе три години да се донесе закон. Да се разграничиме кои се експерти, кои се интелектуалци, кои се новинари, а кои се платени лобисти, пропагандисти. Тоа е легитимно, легитимна ама позиция, ке знаеш кого ти цитираш у ствари. Любомир Фрчковски, мојот омилен карактер, вели вака за македонскиот. Вечински национализам руши држава. Значи, ја негира предходната теза на господинот експерт. И овој кој се повикува на мнозинската волја на народот, а овој пак вика дека мнозинството народ е жртва на... Ја го руши системот. Да, го руши системот, бидејќи станал националист, односно национално свесен и се закотвил во својата национална позиција. Значи, овие две. Ова па трето говори колку е Алджезира релевантен професионален медиумски извор, кој не видел каква дубиоза има овде. И уште едно на прашање, демек, до Фрчковски, демек, каде е проблемот во Македонија? Едини проблем е што американци... Едини проблем е што се американци не ангажују сада. Ако смеам да си дозволам слобода... Слободно да го исцитирам, пошто имаме ограда, нема да нафркаш ти. Добро. Ја, еве... Се нудиш. Се нудам, да. Добро. И така ми е у трендов сега. А овај... Фактички, Фрчковски ова на еден помек начин ја повикува Америка по 100.000-ти пат да интервенира воено во Македонија. Односно... Да. Една легитимна држава со легитимно избрано власт, со легитимен парламент, со легитимни органи, војска, така, полиција, затвор, граница, така, не знам што, суд, да дојде и да ги окупира. Да пресече. Со други збори, ама да пресече. Овој е професор на факултет. Значи, он взема пара од мене, од тебе, од овие дечки, од овие сниматели. И он бара друга држава дојде да не окупира. Ама тоа не е само негово. Ние го слушавме во серија пред да се случи овој неуспешниот устанак на А1 на 25 ноември, колку пати, речи си цела година, новинари, експерти таму, шо парадираа таму, само наречени, само титулирани сподоби, сите почнуваа и завршуваа со тоа дека бараат меѓународна интервенција во Македонија. Дури имаше, ако се сеќавам добро, чак учествував во дебатна емисија на Чомовски, каде што заговараа дека Македонија треба и да се официализира како меѓународен протекторат. Тоа говор на омраза ли? Не. Тоа е говор на глупост. Види, да имаме ние консеквентни органи на прогон, значи обвинителство. Еве сега јас, затоа сум ја по-радикална. Веројатно ти си по-демократ, по-мек од мене. Еве затоа и ќе се оградиме. Односно, огради се од мене. Не се оградам. Повик на рушење на устав. И на друга држава да бомбардира. Да викне, да те прогласи од статус на држава, да те сведе на статус на протекторат. На територија. Територија, ние сме од 98-ма, сум ти кажала. Значи, тоа се санкционира одма. Со велепредоста. Кривична пријава, бе,
немам што да разговарам, нека докажува на суд он што сакал да каже писателот со тоа. Ти, значи, на отворена врата повикуваш дека треба некој да те освои, или треба некој да те освести, или да те дисциплинира. Среќа, американците се малку попаметни, барем формално правно, и ти вика, за да го изведам ова што го бара Фрчко, Фрчко и компанија, треба да имам причини, реални, нели? Повод и причина за војна секогаш се креира, барем да бидеш покриен ако идеш на некој суд, историски или реален. Е сега, од тогаш они кога бараат, а бараат неколку години, од која не се на власт, до сега, барем едно десетина пати, ние како генерација, видовме како се мачат разни доброчинители на Македонија, стратешки партнери, нели наши, да искреираат реален повод за акција. Заедно со се наши. Е, па не може без теренот. Ако немаш на терен, гледаш ти колку простор им треба и колку време да искреираат опозиција у Сирија, па у Либија, дури ако треба да се увезе. Мораш да направиш ти реална ситуација која, у која ќе поверува, да речеме, и дел од население, за да можат они точката Македонија да стават на некој форум од Совет за безбедност при Обединети нации до Европска унија, па сите да глумат загрижени, па политички одлуки, па не знам што, и после тоа ги креваш ти авионите, ако за Македонија уопште треба авион или еден прапорец за запрашување. Значи, во ситуација во која е Македонија, се работи за кршење или за обид за кршење на мнозинската волја, на мнозинскиот народ да отстапи или да се самооткаже и да се самоликвидира, тоа илјаду пати сме го повториле, бидејќи им се чини као поевтина операција за пацифизација на регионот, отколку да постои македонскиот народ, а сите околни држави кои не ја признаваат на еден или друг начин ни Македонија, ни македонскиот народ, да го променат својот став. Па да имаат фрустрација, да ева така да речем. Да. Плюс и европските земји кои го креираа овој проблем, па го замрзнаа. Е, значи, ништо посебно нема. Мене, знаеш што ме потресува? Што овие типчиња се одамна демаскирани. Значи, нема више ни демагогија која може да ја употребат, а на која може да се залепи мнозинството од македонците. Вклучително дури и ове најстарата генерација. За овие млади воопште не разговарам. Они го дипломирале, магистрирале и докторирале овој проблем. Ние го видовме лани во септември. Така беше. Меѓутоа, ни генерацијата на мајка ми ова не го купуе. Ни мојата генерација која растела со таа индоктринација не го купува. Ја не знам на кого се обраќа он. Значи, едино реално или логично што ја можам да го замислам е или толку многу има исцицано пари, или до тука се влезени таквите типови у тие игри, да веќе се плашат дека ќе бидат заменети. Ако си заменет во тие односи, знаеш што си? Ти си мивка. Со мивка си бришеш кондури, или те ликвидираат, ако си до толку глуп, па да им се заканиш дека ќе пропееш нешто. Они ќе се ослободат од такви луѓе. Бидејќи колку нив ги фаќа страф, дека времето никогаш више нема да ги потврди, дека нема шанси да се вратат во игра. Таман уште 10.000 востанија да организираат. Колку повеќе, значи, се свесни за тоа, толку поочајна игра играат. Ама, што да ти кажам, ја више не, мислам, далеко од тоа дека ги жалам, сакам да ги снајде она што си заслужиле и во историска смисла. Ама, ни го трошат некако време, во јас... Дори е енергијат. Не, уопште не се обзирам, они се за мене толку више пасе, закопани, сами се закопа, сами си удрија, она како се вика, мермерна плоча, крси пиша. Значи, што и да прочиташ од... Љубомир Фрчковски во последните 15 години или од го множиш со нула. Тоа е. Ништо не е остварено. Јас се ја покажав од 2006-та наваму,
Kaj mene u emisije, što se kažemo? Ti imaš druge emisije, druge gostovanja, možeš da reprintiraš stotici kolumni i tekstovi koji isto važat. Znači, i zato ja pojedav sa mojte čizmi. Istorijata go pokaže kvalitetot ili lagat? Što da ti kažem? To je vaka mnogo oče bilo. Ti u Amerika znaješ od onije, ne lišo se prodavaat jedni konduri naši veo dijasporava prv pat koja će se istovarila od karavari u Amerika. И дали утие продавници така што купува за 1 долар за мртовци на првиот дош се распаѓа, дали тоа од картонка? Еми Фрчковски е тоа. Кондура за мртовец. Како воведо твоја емисија, ова која се гледа себе си пред 5 години, пред 6, пред 4, пред 3 и овие ставови јас успеав да ги изведам. Како вака се само ме тераш да у его три треба да влезеш, мора да некако треба. Не влагам. Иди, еве само ги проследи. Така. Да, не сум ги гледала, се подсетив на некој од нив. Види, многу ми е лесно. Имаш некој што не се согласуваш од своите ставови? Не, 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 не. Напротив, сега имам намера да тонч да удрам, да поентираме за наредните 3 години. Да имаш да. Во вечерашна емисија. Види, нема да, значи 1000 пати тоа сме го збореле и меѓу себе. Значи ја не гледам на графчиња. Јас сум историчар по професија. Значи прво што кога сум земала да студирам, сум ја научила временската таблица. Второ, типовите на однесување на индивидуите и на обштествата. Значи, мораш да учиш антропологија, психологија. Да не ти зборам дека логика ми била матурска тема. Значи, не можеш без комплементарни знаења во повеќе области да претендираш утре или со историја да се занимаваш, или па да бидеш хроничар и аналитичар на политички настани, ако не ги знаеш односите. Значи, јас ова што го работам, го работат и лјадници други. И сега, не знам дали ги следиш главниве овие мейнстрим, што ги викаат медиуми, во светот нема дебатна емисија за еднината на Европа или на светот, или на Америка, или на организации, а да не е вклучен аналитичар, историчар. Со звање, па после дури новинар. Пред паузата ше ја предвидувам. Ова е емисија каде што прв пат се спомна во Македонија, прв пат се спомна поимот БРИК, па потој БРИКС, БРИК. Значи, луѓе ме прашуваа по улица што ти значи тоа БРИК. Прв пат го спомнавме кај тебе, ама тоа го немаше... Ова го немаше 2006-те. Ние го предвидовме враќањето на Русија на големата сцена. Прв пат се спомна финансиската криза, односно прво хипотекарната криза во Соединените Американски држави. Прв пат овде се спомна дека ќе има следна криза која се вика дабл дип. Значи, луѓе ме стречали, што ти е тоа сега, не ли минавме из кризата, завршиме, излеговме, не сме излегли. Мултиполарен свет, тука се спомна. Да, Шангајска, ово, вишеградска група, тоа никој никаде. Дури имаше активни политичари кои ни се исмева. Отвара шампањец, да те подсетам, да. Во Берлин беа шефот на СДСМ со некоја група, пак експертско-новинарска, и која е слушале оваа наша емисија, сега што видовме дел тука, за мултиполарниот свет, дека нов поредок, незамисливо нов, ќе се создава и дека сме на почеток на транзиција, он отворил шампанско да части колку сме ние деме глупи, двајцата што сме си избореле. Сега нормално тоа е. За мене, јас сум тука суетна. Сатисфакција е секое... Значи, ние сме со моите чизми, оние се оние... Да, оние се тие кондурите за мртваци. Одиме со пауза.